Поницата награди кој Малиот драмски театар ги освои на многобројните фестивали широм светот, ја додаваме и втората награда за представата Столови, освоена на јубилејниот 21. Меѓународен театарски фестивал Експонто, кој се одржа во Љубљана. Представите Столови и граф, во кои главните улоги ги толкуваат, доајенот на македонскиот театар Јоана Поповска и еден од најпознатите бугарски актери Анастас Поп Димитров, битолската публика имаше можност да ги погледне изминатите два дена. Двете представи се во режија на Љупче Георгиевски. Значи, двете представи може да се речи на некој начин се различни, пред се што првата веќе спаја во доменот на современата класична драма и театарот на абсурдот, или ЮНЕСКО Столови. А втората представа, Боб или граф, нали, е современ драмски текст на бугарски автор Елин Рахнев, пишуван пред, може би, 16 години, толку има текст, што е напишен, игран е неколку пати, во Софија е игран, така да покрај тоа пак имаат и заеднички некакви црти или карактеристики. И двата текста говорат за односите помеѓу мажот и жената во една одмината возраст, нели, веќе при крајот на животот. И двата текста потегнуваат некакви прашања кои се универзални, општо човечки, ја поставуваат прашањето на смислата на животот и на екзистенцијата и се разбира неминовноста на смртта и што после тоа, што останува после тоа. Што беше најголем предизвик? Представите се играат и на македонски, и на бугарски јазик. Тоест едната се игра на македонски, другата на бугарски. Да. Па прво направивме Столови на македонски јазик. Значи Анастас говореше на македонски, за таа представа веќе четврта година како ја прошетавме, ја поминавме повеќе половина Европа. Ели од Лондон почнавме, па не знам, на Санкт-Петербург бевме, Софија игравме, во Љубљана, во Белград игравме неколку пати и така. После тоа некакво искуство имавме веќе од таа представа и се решиме да направиме уште една представа. Благодетено мислим да се работи со тие два артисти, а се плашевме да не се повториме, бидејќи и темата на некој начин и поделбата или се совпаѓаше, но во секој случај испадна нешто сосема поинаку, така да сретни сме заради тоа. Театарските представи се резултат на долгогодишната соработка и промоција на културните политики помеѓу Малиот драмски театар од Битола и Драмско-куклениот театар од Враца, а актерите игра на македонски и бугарски јазик. Да, знаете како, за нас се е предизвик. И ролјата кога ја правиш, а поготово кога си во друга средина, со копродукција, со друга држава, друг јазик. И едноставно, ние започнавме со Столови пред 3-4 скоро години. Започнавме, тоа беше нешто чудно. Се случи чудо, ние гостувавме, едно сближување, еден флуид кој нас најмногу не сближа, како актери, најдовме нешто многу заедничко, нешто кога го правите заедно. Просто знаеме секој од нас како диши, како може, како се однесува. И јас многу среќна во овие 4 години, што работам со мојот колега од Бугарија, Анастас. И тој е врвен актер, еден од најдобрите актери во Бугарија. Првата представа ја направивме така и мисравме дека, ете, бидејќи сме копродукција, ајде да пробаме тој да проба малку на македонски. Мене ми беше веќе совладано малку повеќе од тој дел, од представата, и тој, морам да ви кажам, за 3-4 дена беше целата, кога го виде текстот кол кафје, беше малку збунет, мислеше дека нешто помало и така натаму, а премиерата ми беше во Лондон и со голем успех, со голем напор, се разбира, јас бев тука за секој момент да помогнам, да го олабавам, сепак не е едноставно така, поминавме многу убаво и од тогаш натаму си тече. И сега овај пат
Мислевме, може би е добро и да помешате, нали, јазиците, но пак тоа ќе го ставиме за некој друг пат. Сега сакав да се обидам јас да го направам тоа на бугарски. Морам да го запрашам и актерот за што би кажале вие за заедничката соработка со нашата реномирана актерка Јоана Поповска. Много интересна е работата. Искам да кажа първо, че и двата текста са много сложни. И стори... Можам да кажам дека двата текста ви се доста комплицирани, но беше пријатна соработката со Јоана. Успеавме да направиме одличен актерски дует, кон кој представи, вклучивме и други колеги. Јоана е легенда на Битола, Битолскиот и Македонскиот театар, со која е задоволство да се работи. Чест ми беше соработката со режисерот, како и соработката со Стефановска. Со овие представи обиколивме многу европски градови. Значи, премиера имавте во Лондон, настапувавте на многу фестивали. Ајде да споменеме дел од истите фестивали, да споменеме дел од наградите, признанијата и секако каде продолжува театарската турнеја. Да, па многу се. Некаде нема награди, се разбира, има само гостувања. Како што беше, нали, настапот во, на првиот пат во Лондон, тоа беа денови на македонската култура. Потоа требаше да одиме малку во Канада, Австралија, но Канада ќе одиме за некој месец. Значи, Руманија два пати бевме, со Гран При, првата награда ја добиваме. Во Бугарија два пати ги добиваме пак врвните признанија и што е многу битно за мене поготово, ти добиваме и од меѓународното жири, ки имат по две жирија, и го добиваме, да речеме, и од бугарското жири, кое доделува награди само на бугарските театри. Во Албанија сме земале, многу ме радува, игравме во Солун. Значи, за нас не постои нешто, не постои пречка. И последно сега во... Па пред да одиме сега за Лјубљана, бевме летото, бевме сега во јули на фестивалот на Преспа. Таму мојот голем актер ја стана актер на Европа. Копродукцијските проекти ќе бидат изведени на фестивалот на камерен театар Ристо Шишков во Струмица. Серијата фестивалски настапи на малиот драмски театар од Битола во државата и во странство ќе биде заокружена на 15 септември во Подгорица, каде што на обновениот интернационален фестивал на алтернативен театар Фијат ќе биде изведена монодрамата Дневникот на лудиот од Гоголј во режија на Роберт Симоновски, а во која настапува актерот Здравко Стојмиров.